Се одиграа натпреварите од 30-тото коло во Третата фудбалска лига Исток, кои не донесоа некои поголеми изненадувања. Водечката тројка забележа победи и растојанието на врвот на табелата остана непроменето. Лидерот Тиверија уште во првото полувреме го реши натпреварот на жешкиот терен во Чешиново, а Василево пак беше убедливо на свој терен против екипата на Карбинци. Во Зрновци, иако играчите на Агрос Грдовци најавуваа добра игра, па дури и победа, сепак се покажа дека Осогово е преголем залаг за нивните амбиции. Слога 1934 загуби во Берово и покажа дека оваа млада екипа има сили на свој терен, но не и кога гостува. Зрновка како домаќин го преслуша Рудар, исто како и Каменица САС Астибо. Еве ги постигнатите резултати од 30-тото коло. Агрос Грдовци Осогово 0:4, Чешиново Тиверија 0:2, Василево Карбинци 7:1, Зрновка Рудар 4:0, Малеш Слога 1:0, Тркања Први мај 2:0, Каменица САС Астибо 5:2, Работник Плачковица 0:1. Слободна беше екипата на Беласица. На четири кола до крајот на првенството води екипата на Тиверија со 81 бод, пред Василево 76. Осогово има 70.